Колега, во кратки црти ги опфативте сите аспекти на општественото живеење, кои од ден на ден се сѐ потешки и поцрни. Но сега ми станува јасно зошто, кога го прашав премиерот, предизборно ветувале со првиот, односно вицепремиер Артан Груби, ветувале закон дека ќе донесат за агенција за проверка на носители и кандидати за носители на јавна функција по скратена постапка бил предложен. Го повлекле. Зошто? Затоа што ако бил донесен, иако не можело конкретно да се превземе нешто по него, ќе имало статистички податоци колку им се зголемил имотот на сите овие функционери, бидејќи во последните денови видовме дека ДУИ е водечки партнер во коалицијата, односно таа ја диктира динамиката на постапување, на носење на закони и на сите други тендерски постапки, јавни набавки, од кои што се во вкупна сума од над 1,3 милијарди евра од буџетот за 2023 година. Е, затоа оваа коалиција мораше да се надогради со дополнителен коалиционен партнер, за да биде сигурен дека може овие 1,3 милијарди евра полесно да ги украде. И затоа, ако бил донесен овој закон, можеби самите тие ќе влегле во пајажината која што сами ја кроеле. Бидејќи сведоци сме на огромни скандали и суми на средства кои што се испомпувале од буџетот за лично богатење на премиерот, на вицепремиерот Артан Груби и на сите околу нив. Тоа оваа коалиција, ова крпење на оваа коалиција е токму за тоа, единствено и само единствено да што можат повеќе да украдат, што можат повеќе системски од буџетот да испумпат средства и да бидат префрлени на приватни сметки, односно на правни лица кои што тие ги основаат со цел и намера да имаат преку што да ги испумпат средствата. Затоа во дадениот момент имаме доверба од 4% во судовите и 3% во обвинителството. Со ваква доверба од 4% и 3% не во Европа, не можеме, и од Западен Балкан ќе не исфрлат. Затоа оние тези дека нешто се случува, дека оваа коалиција била да се донесат реформски закони за исполнување на, односно усогласување на нашето законодавство со законодавството на Европската Унија, не држат вода и сите се прочитани. Тоа значи дека оваа влада во моментот која што се проширува е единствено за лукративни цели и испумпување на средства од буџетот само за да можат да се богатат фамилиите околу.